Пуст пазар на третиот ден од Божик во Штип. Слабо продавачи, уште повеќе купувачи и саде неколку тезги со производи кои се бројат на рака. И оние што излегоа на пазар, за М телевизија велат дошле за да купат само кромит или морков, колку да имаат за престојната седмица, бидејќи доволно пазареле за Бадник и деновиве ќе крпат со тоа што им останало. Додаваат дека цените не се високи и дека има квалитет. Арпаџик, арпаџик. Па, имаме се пазарувано и тоа треба сега. Па, не се многу скапи. Нема многу пазар, ама не се ни скапи, па добри се. Мислам дека скромни цените се производителите. Мислам дека најоштетени се. Што си купивте вие? Кромит. Кромит и малку лук. Немав тоа дома и тоа си го купив. Мешано, мешано, ком си, ком са. Што си купивте вие? Ние купиме мандарини, јабучки и ред други работи, грашче, оришчи и така натака. Што па, гледам и ние. Слушај, ако земеш, што сега да кажам? Абе, едни јабуки 50, 60 динара, други работи, за мене месото е најевтино. Планирам јабуки, тикви, тоа. Дека побарувачката е слаба, согласни и продавачите. Велат, иако цените се пристапни, сепак граѓаните најмногу купувале претходниот петок за Бадник, а овој го оценуваат како слаб. Велат дошле колку да не се бадијала дома. А вие денеска се продава исто овошјето пак. Купуваат помалце, не толку, веќе се издува, нели? Повеќе порано беше за празниците. Иначе тоа е исто, истиот пазар е. Што најмногу бараат, еве, овој петок? Овај петок најмногу бараат нешто зелкичка, марулка, помалку овошје и така. Цените? Цените исти. Исти цените, бинето, да. Еве, мандарините? Мандарината е 80 денари, 60 денари, портокалот е 60 денари. Кивата? Кивата е 80 денари. А од оние јаткасти плодови? Јаткасти плодовите, па види, ора јаткасти 600 денари кило, кикиритката е 200 денари кило, у нушпа, у зрна исто 200 и така. Очекувате ли до крајот на денот да се зголеми побарувачка? Не. Не, денеска е како да не седеме дома. Можеби заради тоа што купуваа за Бадник. Па да, имат останато со роба и неќе да тршат повеќе. Инаку овој петок се продаваше и домашни свежи јајца, чаеви, портокали, сув нижен пипер, рачно изработени дрвени алатки за во кујна, зачини, како и млад кромит и марула, за сите кои што ручекот го почнуваат со салата и чаша ракија.